Драги наши земјособственици, овај пред да го започнам излагањето на збирот на податоци и информации конкретно за оваа година, би сакал да ви го представам најновиот телефонски именик АБВ на македонското стопанство 98 година на фирмата IDC 93. У него можете ги најдете сите информации, мислам и телефони за евентуално да овај се јавите у некоја фирма и го добиете потребниот овај телефон, мислам, да. Зголемената транспарентност на информациите и искуствата во последно време доведе до реални согледувања кои базирани на теоретски поставки, а во недостаток на средства, индицираат потреба од поексплицитно и поопфатно инвестигирање за промптно ангажирање експертизи во согласност со стандардизираните параметри, а врз принцип на билатерални и мултилатерални договори кои ќе овозможат превземање на иницијативи како прв чекор во етаблирањето на лобистички центри за логистичка поддршка на решавање на лингвистичките проблеми, а имајќи го предвид семантичкиот пристап за потеклото на различноста, а во исто време и потеклото на еднаквоста произлезена од теоријата за потеклото на видот, но не и априори родот како таков. А со крајна цел, неодложно воспоставување пазарни предуслови за непречено функционирање на институционално солидно поставениот систем, кој би требало час поскоро да се профилира во главен чинител и носител на квантитативни и квалитативни промени. И потоа и предуслов за инвестиции во експортно ориентираното аграрно производство како фундамент на високо развиеното западно предприемаштво, кое на крајот ќе резултира со тренд на намалување на процентот на работоспособното население кое учествува во аграрното производство и а зголемувањето на бруто обштествениот приход. Исто така и зголемување на бруто приходот пер капита на учесниците во аграрното производство, споредено со бруто пер капита со учесниците во индустријското производство, имајќи предвид видот на производите и разликите во вреднувањето на работната сила и трудот, кој пак од своја страна е предмет на сосема поинакви истражувања засновани на објективни, но и на субјективни предпоставки, кои го опфаќаат и навлегуваат во доменот на интерперсоналните односи, кои како основа ги имаат односите кои со аграрен терминолошки речник е неблагодарно да се нарекуваат и како такви не се експлоатираат во секојдневната пракса. Добро е, после моја ова кратко излагање, мислам дека се беше јасно. Дали има некој нешто да праша? Јас сакам нешто да питам. Во една се не е јасно току, вие парите од реколта пред две години, која ќе ни ги дајте? Добро бе, ти глуф ли се ми? Тоа зборуваш човеку цело време. Капетајц!